Почитувани, воздухот во Кавадарци со денови е екстремно загаден. Граѓаните во Кавадарци се гушат. Податоците од мерните станици покажуваат дека концентрацијата на PM10 честиците во Кавадарци изнесуваат осум пати од дозволеното. Социјалдемократската младина на Македонија на секоја автобуска станица дели заштитни маски за барем минимално да се заштитат граѓаните на Кавадарци од загадениот воздух. Несериозниот однос на власта кон ова сериозно прашање од кое зависи здравјето на граѓаните е недозволиво. Годишно во Република Македонија се случуваат 1350 смртни случаеви поради болести на дишните патишта и рак предизвикани од загадениот воздух. И Никола Груевски и локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ цели 10 години не превзема ништо. Социјалдемократскиот сојуз се грижи за здравјето на граѓаните. На последната седница на Советот на општина Кавадарци, одржана на 13.11.2015 година, советничката група на Социјалдемократскиот сојуз побара отворање на расправа за загадениот воздух, за зголемениот процент на PM10 загадени честиците, но таа не се одржа. Нашата главна цел беше расправата да заврши со посочување на причините за загадување и превземање на конкретни мерки за решавање на овој горлив проблем. Советниците од ВМРО-ДПМНЕ гласаа против овој предлог со образложение дека ќе биде свикана вонредна седница. Граѓаните се гушат во загадениот воздух, а седницата сѐ уште не е одржана. Затоа, почитувани граѓани, денеска земете маска, заштитете се барем малку, а после изборите заедно ќе се ослободиме од канцерогените политики на ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски. Колку само за илустрација, во последните 24 часа концентрацијата, загаденоста на воздухот, можете да го видите од самата фотографија. Исто така, од апликацијата, мобилната апликација, може да видите дека во последните 24 часа загаденоста изнесува над дозволеното.